и Трезор слично како таргет тврди на се одложи, за да можат обвинителите да направат анализа. Како измените на кривичниот законник ќе влијаат врз овој предмет и да донесат одлука, како ќе продолжи понатаму. До кривичен пристигнал писмен допис од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, со кое бараат одлагање. А кои ќе бидат следните чекори на обвинителството ќе се знае дури на 10 ноември, за кога е закажано следното рочиште. Четворицата обвинети, меѓу кои екс-директорот на УБК Сашо Мјалков, одговараат за ставот 5 од делото злоупотреба на службената положба, поврзано со јавните набавки, кое со измените беше избришено. Доколку се направи преквалификација по било кој став од новите одредби, делата застаруваат за помалку од една година, покажа анализата на познавачите. Судењето за Трезор, за набавката на британската опрема за следење во УБК, еднаш дојде до првостепена пресуда со која Мјалков беше осуден на 8 години затвор. Избеганиот екс-началник на УБК Горан Груевски доби 15 години, а останатите двајца обвинети, екс-функционери од МВР Небојша Стајковиќ и Тони Акимовски по 5 години затвор. Апелација во ноември лани ја укина пресудата и предметот сега повторно е на судење пред првостепениот суд. На барање на обвинителството се одложи денеска и јавната седница во апелација за Талир 2 за изградбата на партиското седиште на ВМРО-ДПМН, каде обвинети се екс-премиерот Груевски и поранешниот генерален секретар на ВМРО-ДПМН Кирил Божиновски. Обвинителот Елвин Вели, кој првично го застапувал предметот, беше унапреден во републичкото обвинителство, па новиот обвинител побарал одлагање за да го проучи предметот, објаснуваат од Скопското Више обвинителство за Телма. Според анализите, Талир 2, каде има конфискација за Белата палата, застарува во 2026 година. Од Министерството за правда не откриваат кој ги напишал спорните измени кои беа поистоветувани со скриена амнистија за функционерите. Работната група што го прави новиот кривичен законник не учествувала. Институциите и невладините не биле консултирани, а немаше ниту јавна дебата. Од Блупринт групата невладини размислуваат да излезат од работната група за новиот кривичен законник, изјави за Топ тема извршниот директор на коалицијата Сите за правично судење Аврамовски.